Hill govori da je na TV uzrekacijata analizirani od prostor pred hotelom od Bristol. Koji se vaši ti ingerenciji, što zakonut vi ostavate u prostoru? Kažav i to što beja postavljeni šatori, da kažav i včera, da tamo što se odnesuva do законскиот дел, работата е завршена пред да дојдам јас, за жал, со предходното општинско раководство, во истиот период на денот, односно на ноќта, кога и беше извршено ова злосторство, ова сечење на зелената површина на дрвата во кај хотелот Бристол. Знаете дека тој детален урбанистички план беше донесен токму тогаш, во 3,5, во 4 часот са вајле, кога, како што кажав, беа сечени и овие дрва. Од тогаш, од тој момент, целата работа е во рацијата на централната власт. Овој сегмент, појас во Обштинен центар е под директна надлежност на централната власт, односно Министерството за транспорт и врски, тука Обштинен центар не може ништо да направи што се однесува до неј легален дел. Така продолжува и битката околу капната гража во непосредна близина, кај Автомакедонија, кој што исто како и овој објект кој што владата има намера да го доплоче со градба, ке биде во стил на барокот. Зашто, знаете, кај се лично не се согласувам, така што се што е досега направено, рече си, ништо не можеме да измениме, затоа што потенцираме во директна надлежност на владата на Република Македонија. И тие, злоупотребувајќи го тоа, го направија она што го направија во раните утрински часови, зашто сум директно лут, се разбира, на претходното раководство и ќе имам тука сериозни разговори со оние кои што се уште се советници во ВМРО да помене, кои што го изгласа тој детален урбанистички план, овие неколку дена не можам никако да ги видам таму, затоа што ниту вие како новинари не може да ги добиете, да видиме кој е ставот на оние кои што треба во општинскиот центар да ги представуваат граѓаните, а не да ја бранат политиката на владата. Значи, советниците на ВМРО да помене треба да кажат дали ќе бранат политиката на премиерот Груевски или ќе бранат и ќе ги бранат интересите на граѓаните на Република Македонија. Но она што сакам јасно да го порачам е дека никош повеќе во општинскиот центар нема да се донесат такви детални урбанистички планови за промената на овие детални урбанистички плани, за никнување на овие непотребни згради на јавната администрација. Никој не ги праша граѓаните. Ние нема да носиме детални урбанистички планови каде што ќе ги прескокнеме граѓаните. Никој нема да ги праша. Напротив, ќе водиме транспарентни јавни расправи за детални урбанистички планови, но никош повеќе во општинскиот центар нема одовде да биде дозволено со измена дуповите да се овозможи сечење и уништување на зелените површини. И тоа го ветувам на граѓаните на општината. Зошто цели два месеци не го смените дупот? Пред два месеци ја почнавте седницата. Се случи тоа што се случи пред општина центар и после дојде затишје. Не дојде. Токму во прашањето е содржан одговор на тоа кои беа вистинските причини за така наречените спонтани протести кои што се одржува овде пред општинскиот центар, се разбери тоа е набележено во отчетот, затоа што моја должност е да ги информирам граѓаните што се случуваше со оние вандалски протести пред општинскиот центар. Вие гледате дека за прв пат од постоењето на овие бараки на прозорците има решетки. Тоа е затоа што моравме да се заштитиме од тие напади, така што организирањето на тие протести не беше за да се заштити наводното уривање на црквата, за кое што никош немам дадено такви изјави, тоа го знае јавноста, тоа го потврдија и оние кои што се непосредно вклучени во изградбата на црквата, па и ако сакате самата црква, туку вистинските причини беа да се спречи донесувањето на нова одлука да не функционираат повеќе тие детални урбанистички планови, затоа што тука не се работи за никаква заштита на, не знам, на црквата и така натаму, туку се работи за бизнес интересите да може да се згради во Република Македонија. Докај ќе инсистирам да се заврши таа точка на ред, меѓутоа и понатаму очекувам сериозни обструкции од опозицијата во општинскиот центар, но всушност од централната власт во Република Македонија. Но пак ќе кажам, конечно излегуваат на површина вистинските мотиви за тоа зошто беа организирани протести. Ке стигнете ли барем за ова капна гража што спомнете? Позади Автомакедонија, да го смените? Капната гража, со капната гража го имаме истиот проблем како за овие објекти или оној спроти општина, спроти се извинувам хотел Бристол или оној во непосредна близина на Бристол кон Рамстор. Се е тоа во ингеренција на централната власт. Она што сега можам да го правиме, тоа што не давам, како што кажав и на почетокот одобрение за градба и што целиот процес бики најдовме низа на
неправилности при добивање на, на известна документација и согласности, тоа засега го, го не дозволуваме да се гради, затоа што тврдам, убеден сум дека е тоа во спротивност на интересите на, на граѓаните во општинскиот центар, затоа што таму треба да никне капна гража која што има висина, речизи колку што се кулите кај Автомакедонија. Значи, за качен да гаража, Обштината во времето на Тодорович нема издадена градежна дозвола? Не е стигнато да се издаде градежна дозвола, меѓутоа... А за административните објекти, дозволите се издадени? Апсолутно сите документи се издадени и, Централ, и Министерството и за жал инвеститор ги има тие документи. Да потенцирам дека очекувам откако доколку инвеститорот на катната гража ги собере сите документи, да потоа биде испратена инспекција каде што доколку не го не дам дозвола за реализација на катната гража, да бидам повторно казнет помеѓу 7,5 и 15 000 евра. Затоа велам, едно е реалноста со која што се соочуваме околу тоа досега што е дадено како дозвола и што е овозможена со промената на деталниот урбанистички план предходно, и што е на што од сега натаму ќе се води како политика во, во Обштина Центар. И јас би сакал да можам се разбира да го спречам ова дивење, меѓутоа, пак ќе кажам, токму поради оној проблем кој што го набележа во отчетата, тоа е што Обштина Центар воопшто предходното раководство нема побарано да раководи со Обштинското земјиште, нас не се се врзани рацете околу овие проблематични места. Колку време ќе ви треба да го смените дупот, да не се случи да се изградат сите објекти додека да го смените? Нема, не гледам што други објекти би се граделе осу новија што ги кажав, затоа што нема такви сегменти во, во деталниот урбанистички план. Ке водиме сериозна битка околу шпанските скали, така наречените шпански скали, што за мене е една карикатура на, на издание, меѓутоа се сеќавате дека бе обвина директно од владата, дека поради граначалникот на Обштинскиот центар не успеала лицитацијата. Јас и тогаш кажав дека нема да дадам одобрение, го на некој начин упатив порака до инвеститора дека нема од Обштинскиот центар да биде дадено одобрение за градба. Ова го велам затоа што секогаш ќе спречувам груба узурпација на јавните површини во Обштинскиот центар. Мора законитоста да се врати во општинскиот центар. Не може општинскиот центар било кој општина во Република Македонија да служи како да служи за реализација на она што го замислила било која централна власт во Република Македонија. Очекувам наредниот период има нова лицитација за ако зборуваме конкретно за тие шпански скали, меѓутоа ќе искочам со повторно со истата реакција затоа што докрај ќе се обидам да спречам такво нешто. Добро, дали ќе основа Обштинска власт има поднесено барање од транспортни врски за да ги преземе надлежностите за управување со градежно земјиште? Дали се исполнети сите услови и што не било до сега исполнето оствари на времето на Тодорович за да Обштината да се има посвоја? Се разбира дека не случајно не било сработено тоа, затоа што доколку Обштината располагала со градежното земјиште, ниту ке можеше така бескрупулозно да се реализира проектот Скопје 2014, ниту сега града за влада може да ги гради овие згради. Но во отчетот ви пишува јасно докаде е таа процедура. Имавме известно сериозно кочење од страна на катастарот, кој што не ги даваше податоците, кои што се необходни за да го изготвиме овој документ. Тоа е при крај и ние многу бргу ќе го доставиме материјалот до Министерството за транспорт и врски, кој што пак ќе потенцираме има рок до кога треба да ни даде одговор. Очекувам, за жал, да имаме обструкции на ова поле. Меѓутоа, иако Обштина Центар прва во Република Македонија се разбира ги исполна условите, за жал до сега тоа не било побарано. Зошто? Се разбира тоа не било случајно. Било возможено од страна локалната власт, централната власт, да прави што сака во Обштина Центар. Зашто ми споменам ревизијата на проектот Скопје 2014, дека зелено нело може да се очекуваат прелиминарни резултати. Што може да очекуваат граѓаните? Може нешто конкретно не се? Јас ветив кога имавме пресконференција каде што ја промовирав комисијата, односно го промовирав овој проект, дека нема се мешам во работата на, на комисијата и тоа го правам докрај. Сметам дека таа комисија треба да работи независно и затоа беа избрани и истакнати стручњаци во оваа област. Да потенцирам дека и Слађана Тасава и Драган Малиновски се поранешни председатели на Комисијата за спречување на корупцијата, така наречена антикорупцијската комисија.
не се мешам во наодите и нивната работа докле ќе биде независна и само на тој начин можеме да дојдеме до вистината. Меѓутоа, оно што можам да го ветам, а тоа е дека сите податоци ќе бидат достапни до новинарите, до невладните организации, до било кој граѓани на општината Центар, на град Скопје и на Република Македонија. Има ли наповедат може да не можам тоа да го кажам, навистина тоа ќе го дознаеме на пресконференцијата. Добро, која би е целта со седницата во среда? На таа седница мора да се донесе заклучок дека Советот никош нема да носи детални урбанистички планови кои што се во спротивно со волјата на граѓаните на Република Македонија, дека не може Советот да работи како предходно, навечер касно, кога нема да има граѓани овде, ниту опозиција, дека Советот нема да дозволи да биде подршна единица на владата и исто така мене ми е многу битно граѓаните да ги слушнат ставовите на мнозинството во Советот, но и да ги слушнат ставовите на опозицијата. Мора советниците, градоначалникот, како сакате да се изјаснат, дали ќе спроведуваат во општината политика на централната власт или ќе ги штитат интересите на граѓаните. И едно за секогаш да стане јасно кој работи и на кој начин работи во Советот во општината Центар. Градоначалникот, вашите колега Коцитрановски се откажа од класификацијата на будувајќи законски изменени во Община. Ако не може град Скопје да го спроведе, како не може општината Центар да спроведе да, очекувам да многу брзо дојде апелот да општината се откаже од реализација на гасификацијата. Моје до тогаш да работам максимално ново поле. Меѓутоа не кријам дека сум длабоко уверен дека има политика во оваа одлука, затоа што ако видите каде функционира гасификацијата во две општини во Република Македонија, кои што се под раководство на градоначалниците на опозицијата,